Колешката пратеник, благодарност за репликата. И реплика се зема ако сакате некого да го исправите во точноста или во исправноста на информациите, и токму затоа репликата не се однесуваше на мене, затоа што не можевте да најдете неточен ниту еден факт. Да, навистина струјата поскапи, да, навистина трошиме огромни пари, за тоа одговорен Крешник Бектеши, да, навистина не се нови решенијата на Ковачевски, меѓутоа ќе искористам контрарепликата 30 секунди уште една работа. Внимавајте какви предлози, закони ви доваѓаат и што се работи во собрание овде. Затоа што направивте страшен блам со предлог законот за граѓанска клевета и навреда. Страшно бламирање со тоа што сакате да ставите и да криминализирате вербален деликт. И да знаете дека уште поголем срам прават, да знаете дека прават со законот, со предлог законот за Академија за судии и јавни обвинители. Она што овде ни се случува е страшно. Срамота е и треба вие како извршна власт да реагирате. Не смеете да дозволите таков режим овде во собрание.